Добар ден. Јас сум Стеве Забрчанец од Прилеп и слушам Радио Свети Дух Македонија. Сакам да кажам едно сведоштво. Често во животот ни се случуваат работи за кои не сме ни помислиле, болести често го завладуваат човечкото тело и ги носиме со години. За некои докторите велат нема лек, но јас увидов дека не е така, дека со нашиот Татко, Господ Исус Христос, нашиот небесен доктор, сѐ е можно. Застанав пред Исус Христос со отворено срце, се покајав за моите гревови, се предадов во неговите раце, моето тело, душа, срцето, и постојано го молев со цврста вера да ме исцели. И Исус ми го исцели срцето. Никогаш во молитвите не спомнав за болката во ногата, која беше неподнослива, предизвикана од шилец во петицата, зашто се мисли, ако го добиеш еднаш, нема лек, со здравје да го носиш. Еден ден, имајќи неподнослива болка, се сетив дека не сум се обратила со молитва на Исус за болките од шилецот и го повикав Господ Исус Христос. И со сето мое срце побарав помош. Го молев да го скрши шилецот и по кратко време го скрши без да сетам болка. Така да почнав да одам нормално без болка, шилецот го снема. Слава и фала на нашиот Спасител, Господ Исус Христос, кој е над сѐ и само Тој може неможното да го направи можно. Слава ти, Исусе Христе!